Михаел Силјановски од Охрид има само 6 години, а веќе е виртуоз на тапани. Од својата трета година ги држи палиците во рака и заработува, бидејќи неговите видеа се прикачани на Рамбал музичка платформа, а ги гледа цел свет. Желбата и талентот ги наследил од татко му, а почнал да пројавува интерес уште на својата втора година. Михаел е толку музикален што веќе сам компонира мелодии, а освен на тапани свири и на гитара. Првата мелодија која отсверил била позната песна од Майкл Джексон, а желба му еден ден да засвири со бендот Металика. Почнав да свирам на 2 години. Кога ќе пораснам, сакам да се тапанар. Тапанарот од Металика и пејач. И басисто. Можам и клавирама. Ке учам. Уште од бебе фаќа ритам и не дава никој да му се меша во музицирањето. Има изострен слух и веќе знае на кој тон каде му е местото. Вели татко му, кој многу често го носи на дневни свирки својот син, како почесен гостин во бендот со кој настапува. Ше многу малу, ше ко бебе. Не гледаше кај што свириме и идаше, дзиркаше во студио и кога не бевме тука, влегвеше сам, ги земаше палици, ве ги крадеше. Како не остава никој да му покажи сам све, све сам. Ке слушнем некоја песна и да после и на гитара, афај кад ние свири. Тоа е интересно многу. Слухот мој индустрен некој шо? Да, да, тоа е супер, супер. Плановите за Михаил за војднина се професионално до усовршување на тапани и гитара, а очекувањата се голем успех надвор од границите на државава, доколку продолжи со ова темпо да го развива талентот, велат родителите. Охриѓани пак Михаил многу често го нарекуваат чудо од дете и апелираат културните работници малку повеќе да се заангажираат за вакви таленти со кои изобилува нашата земја.